Поради огромен број од диви свиња и стадо диви коњи, голем број ниви во Малешевијата оваа година ќе останат необработени. Ова е одлука на жителите од повеќе села, но најмногу од Русиново и Спиково. Јас од 5 декара царевица само два пати свариине кога беше млада, после ништо, никуку рада. Да. И значи за напредене смееме да посадиме нив во полето, не на планината. Имам еден внук, он ја земал под концесија од државата. 60 декари царевица, ама ништо, ни коран. Ни коран. Тоа е во аторот на село Русиново. Во аторот на село Русиново, Пехчево, Берово, значи дворище, да, ама нема некаде дека не е фанено. Освен дивите свиња, огромен проблем прават и стадото диви коњи кои ги напуштаат нивите во Македонија и Бугарија, се жалат од Спиково. Наезда на диви свиња. Лопрат, ние не знаеме во селото да посадиме компир, а не царевка, ни компир. И го поддржувам тоа. Се жалев на шумска полиција, се жалевме на сите. Наезда од диви коњи преку Бугарија, преку 20 коњи. Па тоа лом прават. Што имате вие штета претрпена? Молим? Каква штета имате вие претрпена? Овоштарникот. Овоштарникот ми го расипа. Од овие причини тие одлучија нивите повеќе да не ги обработуваат. Да, и тоа и компири, и царици, повеќе обработували и се идба жито, али не смееме веќе да замислиме да посадиме. А сето тоа го уништија наезда на диви свиња. Да, диви свиња. И тоа многу ги има. Ситуацијата одамна ги надминува можностите на земјоделците да се заштитат, но и ги надминува и моќта на општината и државата. Ние како општина сме спремни да изедеме во пресвет да се реши овој проблем, но за ова мислам дека поголем одговор и поголема надменост има државата. Мислам дека во координација со државните институции проблемот можеме да го решиме. А ова во летниот период, подолго временски период се јавува. Сега во овој период мислам дека нема, ама летниот период се јавува проблем со дивите коњи. Точно не се знае колку ниви ќе останат угар. Ново прашање се стотици хектари на кои се долани имаше компир, пченка и овошни насади.